и сакаме да ова да биде марш за мировен марш за чист воздух. И пред се сакаме да извршиме значи некој притисок, сакаме да ги кажеме, да инсистираме пред владата и пред надлежните да преземат сериозни и сеопфатни мерки за подобрување на животната средина. Знаете во Скопје дека енормно е загадувањето исто и во Битола и во Тетово. Тоа е ме Тетован. Кркесато на овој постарт.